Електричните автомобили стануваат се помасовни на нашите сообраќајници. Секој производител има своји модели, а секојдневно лепезата се зголемува. Исто така, производителите на електрични модели стануваат се помасовни и ги има се повеќе на пазарот. Никнуваат како печурки по дождот. Автомагазин денеска во Милано за да направи напореден тест на 15 новодојдени и модели на европскиот пазар. Но затоа потоа. Ја започнуваме денешната емисија по стариот добар распоред со флеш вестите. Бугати се пофали со нешто што ретко може да се види. Всушност никогаш, бидејќи тешко дека ќе се најде херој кој со автомобил вреден 3-4 милиони евра ќе врти пируети на асфалтот палејки ги гумите. А Бугати токму тоа го направи, одбележувајќи го моментот кога производството на Напур Спорт верзијата на Широн стигна до половина од предвидените 60 примероци. Иако има брутални 1500 конски сили на располагање, од техничка страна гледано дрифтањето со ваков автомобил воопшто не е лесно да се изведе. Покрај погонот на сите тркала тоа го спречува и перфектниот баланс кој не дозволува да се исфрли од рамнотежа. Фабричките возачи на Бугати сепак и тоа го можат, зашто сведочат овие атрактивни снимки. Критиките конечно стигнаа до Мазда. Две години после лансирањето, електричниот MX-30 конечно ќе добие поголема автономија, но не со поголеми батерии, туку со ротационен ванкел мотор. Ваквата солуција јапонците ја имаат најавено од порано, но практично никогаш не дадоа некои детали за временската рамка кога би била имплементирана. Сега е веќе познато дека кросоверот со вграден мотор со внатрешно согорување кој ќе произведува струја за електромоторите ќе дебитира на салонот на автомобилите во Брисел во јануари 2023 година. Согласно намената, моторот ќе работи на фиксен број вртежи, со што ќе се оптимизира неговото делување. Со тоа ќе се подобрат најголемите недостатоци на ротационните мотори, трајноста и издувните гасови. За колку со него ќе се продолжи автономијата на овој интересен кросовер кој сега изнесува едва 140 км, не е познато. Не се знаат ниту техничките спецификации и очекуваната цена. Ауди има нов амблем и германскиот премиум производител изчекори во насоката по која порано тргнаа другите и тој сега е дводимензионален. Поедноставувањето во однос на предходните решенија со просторни ефекти и градиенти е наметнато од дигитализацијата за да може амблемите да се појавуваат ускладено на екраните на различни уреди. Четирите прстени кои се рамни сега изгледаат многу подиректно. Место хром добија црн на боја, а сменете и фонтот кој ќе се користи за надписите внатре и надвор на возилото. Длабоката графичка анализа покажува дека Ауди со ова сака да го истакне квалитетот на дизајнот на своите производи. Thank you.
Кија најави дека ќе започне со производство на електрични автомобили во Америка, затоа ќе биде подготвен наменски погон за возила и батерии во фабриката во Џорџија. Предвидено е тој да започне со работа во првата половина на 2025 година. Сега фабриката, која е една од најголемите странски инвестиции во оваа сојузна држава, покрива 40% од вкупната продажба на марката во Америка. Тоа се моделите Telluride, Sorento, Sportage и K5, кои се продаваат на 750 дилерски места. Со воведувањето на новиот погон за електрични возила, бројот на вработени во неа ќе нарасне на 8100 луѓе. Купра од следната сезона влегува во Формула Е. Тоа го реализира со долгогодишниот партнер Абд, со кого веќе настапува на уште два шампионати за електрични возила. Донатор на шасијата за електричниот болид ќе биде Mahindra Racing. За Купра, учеството во светскиот шампионат ABB FIA Формула Е е влез во третата целосно електрична тркачка серија. На Екстрем И веќе две години се забележуваат одлични резултати, додека во првиот светски шампионат на Туринг автомобили со целосно електричен погон, Купра ги освои шампионатите за возачи и производители и во 2021-та и во 2022-та година. Сега е вистинско време за приклучување во Формула Е, каде конкуренцијата е силна, но желбата за докажување е поголема. Гиле успеа за 2,5 години да произведе 100.000 возила од Polestar 2. Јубилејниот примерок ја напушти фабриката во Кина и тргна на пат кон Ирска, која е еден од најновите пазари на кои брендот започна да се пробива. Успехот е позначен ако се знае дека овој автомобил е лансиран во посебно тешки времења во март 2020 година, кога ни светот завладеа корона лудилото. Производителот смета дека годинава ќе може да испорача 50.000 примероци од овој засега единствен модел што го има. Првенчето Polestar 1 беше со ограничена серија, а новиот Polestar 3 уште не започнал да се произведува. На европско ниво, Polestar 2 е петиот најпродаван модел од премиум D сегментот со кумулативна бројка од 18.000 испорачани возила од јануари до септември годинава, што е зголемување за 63%. Кинеско-шведската компанија посебно е задоволна бидејќи се наоѓа пред некои традиционално популярни модели како што е Audi A5. Петија и ако директно се спореди само со електричните модели, најевтината верзија на Polestar 2 чини нешто над 50.000 евра. Поради силната побарувачка, Пуро Сангуе оди на пауза. Колку лудо да звучи, на овој чекор раководството на Ферари се одлучи поради сочувување на ексклузивноста. За само 3 месеци редицата за чекање достигна 2 години, поради што привремено престанаа да се примаат нарачките. Во септември беше представен 12-цилиндричниот Пуро Сангуе, кој производителот на спортски автомобили предпочита да го опише како со 4 врати и со 4 седишта, а не кросовер. Уште тогаш раководството најави дека годишниот максимум број произведени чистокрвни пастови нема да ја надмине квотата од 20% од вкупното производство во Маранело. Со оваа филозофија се задржува високиот степен на ексклузивност, но тоа имаше ефект како да се гасне пожар со бензин. Списоците на чекање за испорака на новите модели на растегнатото конче обично траат околу 18 месеци.
мислите на ново возило. Одберете возило, Шпаркасе Лизинг купува за вас. Вие бирате година, модел, боја, месечна лизинг рата. Ние реализираме Шпаркасе Лизинг. Шпаркасе Лизинг ги финансира сите видови на патнички возила. Метрополис, број 1 радио мрежа. Tu me fais tourner la tête. Je ferai le tour du monde. Ça ne tournerait pas plus que ça. La terre n'est pas assez ronde. Mon manège à moi. Uživajte во возењето. Новиот Peugeot 308. Уникатни сензации. Аутобест, најголемото светско независно автомобилско жири, составено од професионални автомобилски новинари, признаени и докажани интернационално, се собраа во Милано под капата на Екобест Челенџот. Под Екобест Челендж веќе неколку години ги тестираме еколошките автомобили. Дали се тие толку ефективни, дали се еколошки, која е нивната реална употреба во секојдневието? Сето тоа е опфатено со Екобест Челенджот. Годинава имаме 15 ново дојдени модели на европскиот пазар. Она што радува, има поголем број на нови компании кои ни доаѓаат од Азија. На самиот почеток, ќе ве запознаеме со протагонистите на денешниот тест. Жирито Аутобест повторно го направи својот годишен тест на ново дојдени електрични автомобили на европскиот пазар. 15 од вкупно 32 члена беа ангажирани за годинешниот предизвик, каде на корисничкиот тест беа подвргнати 14 модели појавени во салоните во изминатите 12 месеци. Тестот започна и заврши на патеката Вајрано, каде што ги наполнивме возилата. Сите автомобили се возеа во нормален режим и режим на регенеративно сопирање во градско обкружување, кога е достапно. Користејќи мешан циклус, сите возила поминаа низ серија од три рути и тоа на автопат се возеше 50% од километражата, на конвенционални патишта 20% и во урбани средини останатите 30%. Годинешните протагонисти доаѓаат од Европа, Азија и Америка и сите имаат повеќе од 300 километри хомологиран обсек според WLTP и цена под 65.000 евра без давачки. Ги представуваме по азбучен ред. Avis U5 во изведбата Prime со батерија од 61,5 кВч, мокно со 150 кВ и деклариран дострел од 410 км и цена од 38.525 евра. Audi Q4 и e-tron Sportback 40 S-Line има батерија од 77 кВч, 150 кВ моќност и дострел до 529 км, по цена од 52.340 евра. BMW i4 и Drive 40 Sport има батерија од 81 кВч, сила од 250 кВ и дострел до 590 км, со цена од 52.380 евра. Ford Mustang Mach-E во изведбата All-Wheel Drive Extended Range е опремен со батерија од 88 кВч, има 258 кВ и чини 63.200 евра. Hyundai Ioniq 5 All-Wheel Drive Evolution за 50.450 евра нуди 239 кВ и батерија со капацитет од 72,5 кВч со која декларира автономија до 481 км.
Kia Niro Electric Evolution čini nešto pomalko 40.000 evra, nudi dostrel do 460 km s baterija od 64,8 kWh i motor od 150 kW. Втората Kia е EV6 во изведба R, чија сила од 168 кВ се црпи од батерија од 72,5 кВч, има дострел од 528 км и чини 45.450 евра. Mercedes-Benz EQA 250 Plus за 46.630 евра ветува дострел до 540 км од батерија со капацитет од 66,5 кВч и располага со 140 кВ. MG4 Luxury е вториот кинески представник на овој тест и најефтен меѓу сите. За 29.500 евра нуди 435 км дострел со мотор од 150 кВ и батерија од 61,7 кВч. Рено Меган и Тек EV60 Iconic е ударната сила на французите. Неговите 160 кВ ги обслужува батерија од 60 кВч, со кои може да помине 454 км, чини 34.670 евра. Series 3 е третиот кинески модел на тестот и вториот по цена пониска од 30.000 евра. Неговиот мотор од 120 кВ се напојува од батеријата со капацитет од 52,6 кВч и ветува 435 изминати километри. Шкода Enyaq iV Executive е лоциран на 41.400 евра со мокност од 150 кВ, батерија од 77 кВч и дострел до 407 км. Volkswagen ID.4 First Edition Max ги има истите технички параметри како и Enyaq iV, но чини 7.000 евра повеќе, но ветува возење до 527 км. Volvo XC40 Recharge располага со 170 кВ и батерија од 67 кВч, со кои декларира дострел до 425 км за цена од 41.230 евра. Autobest направи своја матрица за да ги тестира автомобилите. Не затоа што не им веруваме на производителите, но тие прават и декларираат вредности кои се врзани со одредени услови на тестирање. Ние го правиме тоа малку поинаку. Го правиме во името на потрошувачите и возилата ги возиме онака како што би го ги возеле во секојдневниот сообраќај необучени возачи, значи возачи кои го купуваат своето возило и го користат. Autobest имаше намера да има 15 автомобили на тестот, но само неколку дена пред почетокот Тесла објави дека не може да го обезбеди ветениот модел Y. VinFast VF8 не беше дел од тестот, бидејќи се уште не е промовиран на европскиот пазар. Сите тестирани возила беа редовни серијски модели само со возач внатре, активен систем за климатизација, инфозабавна опрема и притисокот во гумите препорачан од марката. Во денот се возеа два круга од 170 км во разни услови. Нашата колона го започна возењето од Верано, од каде се упативме преку патната мрежа за Милано. Сите возачи ги именуваа автомобилите на секои 30 км за да избегнат каков било индивидуален ефект на стилот на возење во резултатите. Сите возила се движеа во конвој, утврдувајќи ја просечната брзина и почитувајќи ги ограничувањата на брзината во секое време. Ecobest Challenge 2022 е првиот европски независен реален сообраќаен тест на мейнстрим електрични возила што ги открива вистинските зелени акредитиви. Останува единствениот таков тест со транспарентен, неутрален и избалансиран пристап. Резултатите доаѓаат од конзистентна методологија на тестирање извршено идентично на сите 14 возила. Оваа методологија е инспирирана од практичните потреби и однесувањето во возењето на повеќето европски возачи, кои произлегуваат од навиките во нивното секојдневно патување.
Со предизвикот EcoBest, AutoBest користи два собственички индекси, Eco C1 го представува односот помеѓу реалниот обсег на возење и обсегот WLTP. Eco C2 е најважниот израз на енергетската ефикасност на електричните возила. За да добиеме прецизни и целосни податоци во EcoBest Challenge 2022, AutoBest првпат во светот користеше Power Check Control за анализа и сертификација на електричен автомобил. Бидејќи е поврзан во реално време со автомобилот преку Bluetooth Onboard Diagnostic модулот, пристапува до многу параметри за вистинскиот статус на батеријата, како што е состојбата на полнење, состојба на здравје, температура, брзина на автомобилот, временските услови, моќта што ја користи или регенерира автомобилот, моќноста за време на фазата на полнење и други релевантни фактори. За EcoBest Challenge се користеше апликацијата специјално дизајнирана за мерење на клучните податоци преку директно поврзување со мобилниот терминал во автомобилот. Со ова, AutoBest користи широк обсек на податоци и графикони од сесиите за тестирање и процесот на полнење со два типа на полначи, и тоа на наизменична струја и брзи полначи. Методологијата на EcoBest Challenge не е дизајнирана за или против кој било модел или бренд и не е ниту типичен компаративен тест за автомобилски медиуми, ниту тест за собарување на рекорд или тест за брзина за да се провери колку се агални електричните возила. Напротив, EcoBest предизвикот ги наведува резултатите и не ги коментира разликите помеѓу моделите во тестот. Како последица на овој непристрасен пристап, резултатите од реалниот обсек покажуваат со два исклучоци дека WLTP е поголем оптимист во споредба со возењето во реален сообраќај. Поголемиот дел од тестираните модели не ја постигнаа својата хомологирана WLTP бројка. Сепак, сите автомобили достигнаа повеќе од 71% од максималната WLTP референца, користена во сите индекси. Најефикасниот автомобил успеа да помине само 6,65 км за киловат час во споредба со извонредниот минатогодишен рекорд од повеќе од 8,2 км по киловат час. Врз основа на оваа еволуција ја нагласуваме итната потреба сите производители на електрични возила ширум светот да се фокусираат на тоа како се троши енергијата на погонот на автомобилот. Во новата ера на електромобилност треба да постигнеме 10 км по киловат час во следните години, императивна мисија на целата индустрија за најдобро искористување на енергијата на автомобилот. Друг интересен резултат на предизвикот EcoBest е енергијата потребна за целосно полнење на автомобилите со целосно испразнети батерии. Сите возила бараа повеќе енергија од капацитетот на батериите помеѓу 3,2 и 16,5%. За оваа појава има неколку причини. Околу 5% од енергијата се губи кога се трансформира од наизменична струја на која функционира мрежата на дистрибуција во еднонасочна струја за батеријата. Одредена енергија ги напојува сите системи на автомобилот што се користат за полнење, главно инверторот, но и софтверот, штекерот и се што е поврзано со процесот. Енергијата се користи за ладење на батеријата за време на процесот. Оваа енергија се зголемува при брзо полнење, особено во топли климатски услови. Состојбата на батериите и типот на полначот исто така може да предизвикаат одредени загуби. Како уште една премиера на ова издание, ги измеривме процесите на брзо полнење со наизменичната струја и еднонасочна струја со голема точност, користејќи 22 киловатна станица и 350 киловатна станица, кои до сите тестирани автомобили доставаа максимален капацитет за полнење. Го измеривме и времето потребно за процесот на полнење. Овде можеме да ги испорачаме веројатно најдобрите вести. На брз полнач добивме рекорд од само 7 минути за полнење струја неопходно да се извозат 100 км. Овој пат е неверојатно достигнување, покажувајќи дека се приближуваме до моментот кога времето за целосно полнење ќе биде слично на она за полнење
пополнење на резервоарот со конвенционални горива. Најдолгото време што се сретнало во процесот на пополнење беше 27 минути за 100 километри. Максималниот капацитет за полнење на секој автомобил го одредува ова време. Две важни забелешки. На полначите што функционираат на наизменична струја, ги полневме батериите од 0 до 100%, а на брзите процесот на полнење беше од 20 до 80% најчестиот препорачан циклус за вакво полнење. Пред ден од тестирањата на електричните автомобили и веќе батериите се при крај. Но, наша задача е да испитаме колку километри може да се поминат кога ќе покаже компјутерот дека батеријата е потполно празна. Како што гледате, батеријата е веќе празна. Во Power Limited модусум, значи не може многу да користам забрзувања или било какви системи во автомобилот кои трошат повеќе енергија. Веќе поминав 12 километри откако батеријата пријави дека е празна. И ќе видиме уште колку километри ќе може да издржи. И веќе батеријата нема енергија. Се движам на чиста инерција. Тоа е тоа. Возилото остана без струја и не може повеќе да се движи. Мојата задача ја исполних. Kia EV6 е без струја. Тоа значи дека поминав 17 километри откако компјутерот јави дека е батеријата потполно празна. Предизвикот EcoBest е еден од единствените независни тестови во Европа кој мери што се случува откако индикаторот за резерва на батеријата ќе достигне нула. Сите автомобили се доведени до целосно празнење на батеријата кога автомобилите целосно ќе застанат. Autobest со задоволство споделува добри вести за сите возачи. Освен за два автомобили, батеријата се уште има живот, штом ќе покаже нула на кластерот. Се покажа дека кај 12 автомобили останале меѓу 3 и 23 километри возење. Два автомобили загинаа веднаш откако кластерот на батерији означи нула. Во споредба со минатата година, овој тест покажува очигледно намалување на резервата на батерији оставена на располагање на возачите во тешка ситуација. Сепак, Autobest препорачува да го чувате ова како стратешка резерва на батеријата и подобро никогаш да не влегувате во ситуација да ја користите. Ги видовте резултатите колку и останатите електрични автомобили може да поминат откако батеријата ќе им декларира дека е празна. Одговорот на вечното прашање дали има живот после смртта е афирмативен, барем за електричните автомобили. Тоа беше се што подготвивме за ова издание на Автомагазин. Се гледаме на истото место и на истата фреквенција за 7 дена. Ве поздравувам и бидете во добро расположение. До гледање!